Она кое што е евидентно од аналитичките картички, со кои што е евидентирано финансиското работење кој произлегува од договорот со приватните организаторите на приватниот превоз Мак Експрес и Слобода превоз, истите од крајот на 2017 година се до овој момент немаат пријавено во продажба ниту еден продаден билет во автобусите, односно приватните превозници кои што се членови на овие две здруженија.